Денес е Светски ден за превенција од мозочни удари, кои се втор најголем убиец. Светскиот ден на мозочниот удар е предупредување за неговата голема присутност, симптомите и превенцијата. Најчестите симптоми за појава на мозочен удар, значи, се одземеност, значи, или слабост на рака или на нога, искривување на устата и можности за појава на пореметување на свеста. Исто така може, значи, да се појават и вертигинозните гоби со гадење, повраќање, значи, пореметување на видот, а исто така и пореметување со зборувањето. Она што е најважно и во овој случај е превенцијата од мозочен удар. Најчестата превенција што ја препорачуваме за сите пациенти е да се, нели, редуцираат факторите на ризик за кардиоваскуларни заболувања. Значи, регулација на тензијата, регулација на шеќер, доколку пациентот, значи, боледува од шеќерна болест, регулација на високи масти кои што се наоѓаат, нели, во крвта, физичка неактивност и гојазност се најчестите ризик фактори за појава на мозочен удар. Доколку сепак се случи, важно е да се препознае што побргу. Мозочниот удар треба да се препознае, значи, по, нели, ние тоа што го викаме брзо, брзо. Значи, брзо да се јавиме, значи, на лекар. Р претставува слабост на рака, значи, З пореметување со зборувањето и О искривување на образот. Значи, тоа се примарните симптоми кои што може да ги препознае секое лице на секое место. Статистички, мозочни удари доживуваат повеќе жените и тоа е една од водечките причини за смрт и инвалидитет. Многу е веројатно дека ќе се доживее мозочен, а не срцев удар, како прва манифестација на кардиоваскуларните болести.